Пошто овие примери од времена Пејгамбер со Селјам, луѓето ќе речат, па тогаш имало ислам, тогаш не било расипано како денеска. Тука бидеше Пејгамбер со Селјам, се спуштал куљано и многу лесно да видиш ти муслиман, кога околу тебе Пејгамбер. Ама во денешно време, каде ние сме окружени со разни луѓе и нелуѓе, да бидеш денеска верник, тоа е поентата. Кажува шеј Мухамед Хасан, еден хоџа, шејх во Египет. За една жена, пример, значи, која жена лично му го кажа, Аллахи, лично му го пренесна мој пример, жена. Жена многу сиромашна. Черка има дома и со татко ја, а маш и напор негде. Отпатува негде по работа. Вика, черка ја добила толкова висока телесна температура. Болна. Нема пари да обнесе черка и водите това, се случило. Нема пари да обнесе на доктор. Па взема мокри крпи, значи крпи, воладна вода ги става, ги потопа вода и потоа ја става на чело да ја намали температура. Истовремено ќе земе абдес и ќе кланя фаречати намаз. И ќе рече, Алла, јас сум сиромашна. Ја не можам да дам на доктор, немам пари. О, Алла, ти си мощен, ти си кадар. О, Алла, дай ни решение. Дай ни спас от оваа ситуација. Дай ни излез от оваа ситуација, от која се рожаме. А пак повторно, ќе става крпи, скромни сиромашни, толку бидува. И вика, Валлахи, во еден и пол по полноч, во еден и пол по полноч, некој тропа на врата. Излегува таткото, а вика, јас гледнес да став шамија, да не си напретуч маш без шамија. Буйно, че каде е болното? Каде е болното? Тва бано, буйно влези. Јас еден, таа, черка, значи, девојче мало болно, веднаш лекови, терапија, инекција, му даде она што треба од страна на лекар, и кога ја се подобри ситуација, рече сега во ред, буду му фактура на платите. Ше извини, ми нямаме пари да платиме. Ше како не ми срам, ме викате на телефон, имате болно чето дома, ви го лекувам, а вие не плачате. Шо, Аллахи, ми има наша куќа, нема ни телефон. А? Телефон нема. Па како мене ми се јавија? Значи, извини. Шо, ова, кој број стан е ова стан во зграда? Кој број? Па рече, кој број 8. Па рече, 8? Да. Па рече, мене ми се јавија од број 9. Значи, на телефон. Му се јавиле од другата страна на зграда. Ама Алла Челле Челелу го носи пред таа врата, пред таа куќа, да влезе да им го издекува нивото. Па вика, Валлахи, рече, вистина, вие сте толку сиромашни, да, рече толку. Кога гледа вистински, гледа куќата празна, нема ништо. Ни телефон, ни за јадење, ни за пијање, скромни. Рече, тога, што ме така, почекайте. Отиде во соседната соба, што требаше да го помогне на тоа, што бил повикан со телефон, то бил повикан за другата, за другиот стан, а малова неговата навигација, неговиот памет, ум, го донесло пред нивна врата. Зошто? Веќе биле искрени во тоа. Па вика, одиде на купи јадење, пиење и го донесе. И им рече, леку, ратинен шахрије, за цел месец, за цел месец, јадење и пиење на моја сметка. Овој доктор сега. И плача нив. Све, бидејќи се сиромашни муслимани и вистинска нивна ситуација била таква. Па кога се врати нивниот маж, отиде таа жена кај тој шеф, кај тој доктор, да му се заблагодари за тоа што го направи за нив. Да може докторе, Аллах те награди, веќе немаме потреба, а? Немаме веќе потреба, мажот дошол, сега ќе работи, ќе печали, нема потреба за помош. Па вика жена, вика Валлахи, некој пат кој не ќе имаме нешто за јадење за пиење, ќе му речем на мажот, оди негде, бегај надвор од куќа, Аллах ќе пушти некој друг доктор кој ќе ни донесе јадење пиење, и рече ти гледам не носиш ништо. Што е културна оваа фамилија? Аллах ќе рече, ако човек искрено негова тоа, Валлахи,
الله يقول ايش تبلي؟ لو انزلنا هذا القران على جبل لرايته خاشعا. اقوى القران مسبوشتي من اقلانينا. اقلانينا تجي سبوك مالي مبوشتي من اقلانينا. خاشعا متصديا بيجي سزدرسي. وشتو؟ من خشية الله. وصرفت. قران. يتوقف سيئا.